Значи, не можам да не спомнам дека 2007 година со амандман, јас бе пратеник тоа време на собранието, во собранието на Република Македонија, преку владата предводена од господинот Никола Груевски, 8 април по предлог на закон на владата во собранието беше изгласан како во законот за празниците како празник за ромската заедница и неработен ден. Затоа сме вечер тука. Драги пријатели, искрено да кажам во душата, значи за мене најдемократска држава во светот, можда нема држава кај не сум бил во светот, е Република Македонија. Значи не прав образ, многу сум горд и црока личност. Она што во Република Македонија се прави, во ниту една држава во светот не се прави. Ромите во моментот слават ни целиот свет, ама не е како во Република Македонија. Значи, со закон прогласен празник, тоа е привилегија на ромската заедница. И ние сме сречни и се радуваме што е така. Значи, имам повеќе причини што викам дека, што кажувам дека Република Македонија е најдемократска држава во светот. Значи, ако ја би сакал само неколку работи да спомнам од Уставот на Република Македонија. Прво би ја спомнал преамбулата. Никаде во светот не се ромите наведени, внесени во преамбулата како еднакви граѓани со македонскиот народ и со заедниците албанска, ромска, турска, српска, бошњачка, влачка и другите граѓани кои живеат. Значи тоа е голема добивка за ромите во Република Македонија. Исто така би сакал да го спомнам член 9. Значи без разлика на национална припадност, ромите се еднакви во правата и обврските на сите граѓани во нашата држава, што е голем еден потек за Република Македонија. Би го спомнал и 48 членот Устава на Република Македонија, каде еднаквоста е присадна секаде. Значи во член 48 идентитетот. Се извинувам. Идентитетот на ромската заедница во негување на посебностите, значи да кажам јазикот, традициите, фолклорот и многу други работи посебно се наведени во тој устав. Значи според уставот ромите во Република Македонија можат да учат на во основно образование на ромски јазик во основните школи, а исто така за мојот мандат и за време 2007 година, кога господинот Никола Груевски беше председател на владата на Република Македонија, е донесен законот за бесплатно средно образование. Можам да наведам многу амандмани кои тоа време како пратени представни на ромската заедница во собранието на Република Македонија поминаа многу амандмани. Дури имаше ова често го кажувам некој еден представник од СДСМ како пратеник во собранието кој еднаш би кажа: не можам и се чудам како една десничарска партија, како што е ВМРО, ДПМН консервативна, толку многу амандмани, толку многу права даде за ромската заедница. Ја едноставно кажам дека тука е шаван са лију, а благодарение на ВМРО, ДПМН и Никола Груевски ги добиваме оние права кои ги имаме во моментот и затоа зборувам дека Република е Македонија најдемократска држава во светот.